би сакал денес да зборувам на тема Христовото доаѓање. Библијата вели: и тогаш на небото ќе се појави знакот на човечкиот син, и ќе лелекаат сите племиња на земјата, и ќе го видат човечкиот син како доаѓа на небесните облаци со сила и со голема слава. Зошто ќе дојде Исус? Како прво, потврда дека Исус Христос е Господ на сите. Вистинските христијани го признаваат Христос за нивен Господ. Тој е наш Господ и наш Бог, исто како што Тома го призна велејќи: Господ мој и Бог мој. Мнозина во овој свет се уште не го признаваат дека Исус е Господ и Бог на сите, на целото човештво. Но доаѓа ден кога тоа признание ќе биде од сите луѓе што живеат и што живееле на оваа планета. Со неговото господство, тој ќе го реализира својот план за воспоставување на своето вечно царство, кое ќе нема крај. Неговото доаѓање е, така наречено, апокалиптично, односно, појава која ќе ги воодушеви сите верници. Тоа е појава на прекрасна блажена надеж, што ќе се исполни во сите верници. Затоа Исус им рече на своите ученици: и вие ќе го видите човечкиот син, како седи од десно на силата и како иде со небесните облаци. Кога тој ќе се појави, сите луѓе ќе се засрамат, тие што не верувале, и ќе заплачат заради него. А причината за тоа е што не обрнале внимание на неговиот повик, кога мило и нежно ги канел на неговата свадбена вечера. Како второ, Исус ќе дојде за да ја прослави својата црква. Исус има своја црква на земјата. Тој ќе ја прослави во своје време кога ќе се појави. Прославувањето ќе биде кога Бог ќе ги испрати своите свети ангели да ги соберат неговите избраници од четирите ветра, од едниот крај на небото до другиот. Евангелие според Матеј 24 глава 31 стих. Тоа собирање, Библијата вели, ќе биде околу него, исто како што квачката ги собира своите пилиња. Така и тој ќе ја собере својата црква и ќе ја овенча со слава и со сјај и со величественост, за да биде негова својина за секогаш. Црквата нема веќе да ги доживува непријатностите и прогонствата од сите непријатели, зашто ќе биде откупена и прославена од својот Господ и Спасител. Исус Христос ќе дојде да им суди на живите и на мртвите. Тоа ќе биде праведниот суд конечен. Христијаните со вера во Христос и нивниот нов живот преку Светиот Дух се ослободени од судот што предстои. Меѓутоа, тоа не значи дека можат да си дозволат да грешат и да го ожалостуваат Божиот Свети Дух, туку напротив, треба да ја потврдат својата слобода од судот, живејќи свето и праведно. Христос на секого ќе му е додели правдата. Христијаните ќе примат награда за своите добри постапки, а исто и за своите зли постапки и дела, зашто е напишано: зашто сите ние ќе застанеме пред Христовиот судиски престол. И така, секој од нас ќе одговара пред Бог за себе. Тие што го тврлаат Христос, ќе бидат вечно судени или осудени. Судот ќе биде без милост, зашто не ја примиле милоста и верата, што непретинато им се даваше додека живееле на земјата. Како доказ за тоа читаме во Откровението на Јован 20 глава. Таму стои запишано вака: и видов голем бел престол и оној кој седеше на него, од чие што лице побегнаа земјата и небото, и не се најде место за нив. И ги видов мртвите мали и големи, како стојат пред престолот, и се отворија книги,
и друга книга се отвори, книгата на животот, и мртвите беа судени според она што беше напишено во книгата, по нивните дела. И морето ги даде мртвите кои беа во него, и смртта и адот ги дадоа мртвите кои беа во нив, и секој беше суден според своите дела. И смртта и адот беа фрлени во огненото езеро, тоа е втората смрт, и кој не се најде запишен во книгата на животот, беше фрлен во огненото езеро. Пред судот предстои воскресени од мртвите на праведни и неправедни. Апостол Павле во својата одбрана пред земните судови рекол, ќе има воскресение на праведни и неправедни, затоа и самиот се трудам секогаш да имам чиста совест и пред Бог и пред луѓето. Исус Христос ќе дојде како победник над силите на злото. Сите ние воздивнуваме и се измачуваме кога го гледаме светот и неговата мизерна состојба во која се наоѓа. Силите на темнината или сатаната делуваат со сиот свој капацитет. Луѓето кои се под влијание на мрачните сили не се во состојба да се спротивстават и паѓаат под силното влијание на злото. Се ова создава неподносливо тешка ситуација. Се прекршуваат сите морални вредности, а ние мора да ги трпиме и со трпение да си ги спасуваме нашите души. Меѓутоа, на ова зло, сепак ќе му дојде крајот. Бог ќе го сопре и ќе престане за секогаш. Зашто е напишано? Тогаш ќе дојде крајот, кога ќе му го предаде царството на Бог Таткото. Откако? Ќе ги уништи секоја управа и секоја власт и сила. Ова уништување на секоја управа, власт и сила се мисли на секоја светска сила која е под влијание на мрачните демонски сили. Зашто денешните управи и денешните владетели се повеќе воспоставуваат демонски учења и закони кои се спротивставуваат не само на човечкото достоинство, туку пред се на Божите начела и закони. Затоа ова уништување на злото треба да се свати само од аспект на оној кој има право да го уништи и да го отстрани од неговиот поглед. Човекот не е надлежен за да го уништува злото со сила. И кога злото се уништува на таков начин како што човекот сака, тоа пак никнува и разорува се околу себе. Но кога Христос ќе дојде, злото ќе го снема за секогаш. И Христос ќе дојде, за да воспостави ново небо и нова земја. Во Библијата е запишано, дека првото небо и првата земја поминаа и море немаше веќе. А Јован гледа и нешто друго, ново небо и нова земја. Новото небо и новата земја се место каде што пребива вечната правда. Господ јасно им рече на своите ученици, одам да ви приготвам место. И кога ќе отидам и ви приготвам место, пак ќе дојдам, за да ве земам при себе, за да бидете и вие каде што сум јас. Каде отиде Исус? Тој отиде во небото. Во новото небо или новата земја нема да има неправди, суд и убиства. Таму ќе има вечна радост и вечна среќа. Дојди Господе Исусе. Амин.